Добра вечер, Кичево. Јас сум Татјана Прендовиќ и денес сум овде заедно со вас да и порачаме на криминалната власт дека е готово со неа. Повеќе од два месеца во над 20 градови ширум Македонија се случува народ како дел од шарената револуција. Оваа шарена револуција е изродена од отпорот на граѓаните кон овој режим. Таа е шарена затоа што различностите во неа имаат иста цел: да си замине оваа власт. И затоа бараме оставка. Оставка, оставка, и тоа им е јасно. Меѓутоа, молкот на добрите го надмина злото на лошите. Молк во Македонија повеќе нема. Стравот во македонските семејства престана и тој се префрли во една фамилија, во една зграда во Скопје, а тоа е владата, и таму ќе остане. Зошто протестираме? Протестиравме да биде повлечена аболицијата. Успеавме. Протестиравме да ги пуштат од притвор борците на шарената револуција. Успеавме, ги пуштија. Протестираме понатаму, затоа што со народ играње нема. Нема да попуштиме, ќе останеме на улица и тука ќе бидеме се додека не ја добиеме правдата. Протестираме за поддршка на уставноста на специјалното јавно обвинителство да продолжи со работа без закани, уцени и притисоци. Бараме од Уставниот суд правдата да ја покаже и да покаже дека е на страната на народот, а не дека ги исполнува желбите на Груевски. Нашата борба ќе покаже дека вистината е на наша страна. За се за што се согласија во преговорите, се гледаа да одречат, се инаетеа, а на крај се посипаа со пепел. Затоа што одговорот на нивните инаетења е дека 5 јуни помина, изборите се одложија, аболициите целосно се поништени од истиот оној кој ги донесе, од пишманот Ѓорѓе Иванов. Нема спас за Груевски. Груевски повеќе не може да се заканува. Силата е во граѓаните. Оди уште низ Македонија и ветува, а народот повеќе не му верува. Не му веруваат ни неговите поддржувачи. Затоа што сака да избега од одговорност, сака да поведе народ против народ, но тоа нема да му успее. Спасот Груевски го бара во своите поддржувачи, но неговите поддржувачи знаат дека штитат само десетина луѓе во врхушката на неговата партија, кои се длабоко потонати во криминал. Тие знаат дека штитат луѓе кои што криминалот и корупцијата од внатре преку власта ја направија во државата. Оставката на Зоран Ставревски е оставка и против Груевски и против она што го работат во власта, и тоа значи дека бродот им тоне и дека оваа власт заминува. Спас нема за Груевски и неговите послушници, зашто изборите се одложија. Избори Македонија ќе има кога тие ќе бидат фер и демократски. И мора еднаш да го сватат тоа. Но на тие избори прашањето ќе биде референдумско. Или си за Груевски, или си за Македонија. Трето нема. И сигурна сум дека тогаш ќе победат граѓаните. Народот повеќе не попушта и ги зема, овај, работите во свои раце. 5 јуни помина, аболициите се поништени, кражбите ќе запрат, притворите ќе запрат, криминалците ќе одат во затвор. Корупцијата и криминалот имаат име. Излезот од нив е само еден. Одговорност и правда. И на крај казна. Ние се бориме да ја сочуваме Македонија, а тие се борат за спас на сопствената кожа. Затоа сме овде денес. Овде сме веќе два месеци, овде ќе бидеме утре и ќе бидеме толку колку што е потребно. Заедно за сите нас, заедно овде сите што сме денес, заедно и тие што се дома, за иднината на сегашните и идни генерации, за иднината на Македонија, бидејќи Македонија одбројува и режимот е во заминување. Да живее Македонија!